Преспав регувава фокусот на пошироката јавност. Од пред неколку години почна уредувањето на плажите. Во 2016 година со работа започна и Connect Beach во Сливница. Продолжи ланската година, а годинава повторно е во функција и подготвена за туристите. Вчера беше ден кога за Преспа зборуваа сите светски медиуми заради договорот кој се подпишуваше меѓу Македонија и Грција. Денеска е 17. јуни, еден од деновите за дел од граѓаните во Република Македонија, историски ден, за други ден кога се случуваат работи за нив неприфатливи, именно како што е познато на таа страна од Преспанското езеро, во грчкиот дел на Преспа, во селото Псаридис, денеска беше склучен договорот, односно подпишен договорот меѓу Македонија и Грција, со кој се решава прашањето на името, спор кој трае повеќе од 25 години, а потоа на таа страна во Тешево и ручек на двајцата премиери заедно со делегациите. Ние се наоѓаме овдека на средина и веруваме дека денешниот ден ќе биде интересен за оние кои се наоѓаат на оваа плажа. И првите капачи беа вчера на Преспанскиот брег. Лежалките и чадорите тука, платформата исто така како едно од најпривлечните места на оваа плажа. Оние кои се капеа рекоа дека водата не била студена, најубаво било додека биле во неа. Попладневниот дел од денот малку посвеж, кога и дош падна во Преспа, а коментарите беа дека тоа е берикетот за оваа година. На Конект вчера имавме средба со двајца битолчани. Едниот живее тука, другиот пак во Австралија. На слики, томче шемата стално, мислам, на Фейсбук сум го платил. На слики е едно, во живо е друго. Ова што го гледам, перфектно. Немам зборови. Баш и тој ме праша, што мислиш, му гам, томче, немам зборови. Ова што го видов денес, прв пат доаѓам тука во Конект, ме фасцинира, можам да кажам дека ме фасцинира. И свака час и чест на газдата што го направи, имаше толку сила и снага да ова го направи, да направи, да речем, гледка, едно катче за пријатно место. Пријатно место за живење на младиве, на сите нас. Македонска традиционална храна, односно преспанска трпеза за вчерашниот ден. Туризмот, велат познавачите на приликите, не подразбира само капење, туку и уживање во се она што ни го нуди овој преспански регион. На Сливница, освен што уживавме во традиционалната храна и убавите пейзажи, дишевме и чист воздух.